Мојата петка би ја започнала со најбитната личност до сега во мојот живот. Верувам дека ќе остане така до крај на животот, тоа е сестра ми. Сестра ми се вика Тамара и има 19 години. И јако е помала од мене, знам многу често да научам многу работи од неја, бидејќи сме многу различен карактер. Слични сме, ама различни. Ја сакам најмногу на свет, јесте тетовирав на рака. И она мене, сами се сака, двете се сакаме. Не знам, најважно ми е откако денот кога се роди, знаев дека ќе ми биде најбитното существо на земјава планета и така остана до крај. Многу е смешно, има страшна смисла за хумор. Иронијата и сарказмот ни се заеднички во смислата за хуморот. За оние црниот хумор најинтересниот. Втора точка од мојата најважна петка во животот е семејството. А во семејството, намерно сестра ми е извој во семејството, значи кога ќе кажам семејство, тука се мајка ми, татко ми, баба ми, војна ми, војко ми, тетка ми, тетин ми. И мачката, многу битно, она не е член на семејство, ќе 9 години. Семејството е она кое што... На крајот на денот, сепак е таму за тебе. Она која што е, според мене, после нели прачниот сопатник, кој што некогаш винина би го имала, ќе биде второто нешто кое што ќе ти дава подпора за да одиш понатаму во животот. Семејството на крајот на денот е тука за мене секогаш. Сум имала многу падови и успони во животот, затоа и средното име, заштитно алтер его ми е Феникс, нели, легендата за Фениксот. Тие се оние кои што, со кои што на крајот на денот се смееш и се опушташ дома. Третото нешто од петта најбитни работи што би можела да го издвојам се пријателите. Сум имала и добри, сум имала и лоши. И пријатели, и непријатели, секогаш ќе имаш, секогаш ќе има, без нив. Не е исто без нив не е интересно. Пријателството ми е нешто во кое што најнесебично се трошам себе си, во кое што најмногу вложувам и инвестирам. Често знае да не заврши тоа баш, нели, да нема фидбек, да не е тоа обострано. Меѓутоа го простува што и одиш понатаму. Четврто нешто кое што го зазема дефинитивно најголемиот дел од мојот живот е музиката. Музиката, што се вика, прво пропеав, па проводев. Мајка ми вика дека прво сум прозборела, па сум проводела. Она што ми се случи на 7 декември 2003, таа кој има само 17 години, пред точно 10 години оваа година, беше првиот по-сериозен чекор во музичката кариера, во она што... Сакав јас да го извојам како дел од себе, за да го подарам на некого, да го подарам на публиката. Ние постоиме за публиката, ние изведувачите. Оној кој што има во себе да дари нешто од типот на музика и на уметност, знае која е убавината на животот, да даваш некому, да не очекуваш ништо за возврат, освен аплауз. Или некаква почит, ако некој ти ги слуша песните, или... Ако го почитува она што го правиш и му се допаѓа она што го правиш. Мојата петка би завршила со спомените, кои што ми се најдраги, кои што не можат никако да бидат нити купени, нити платени. Значи, како постои она старата, кефати спомените вредат. Многу и не се плаќаат со нито една пара. Во спомените ми спаѓаат и семејството, и пријателите, и музиката, и... кариерата и секојдневието и сето она кое што јас сум го правела до сега и сето она што ми е важно. Затоа го издвојувам како завршеток. Спомените ми се на вистина важен дел. Кога има фотографија е окей, меѓутоа кога нема фотографија, тоа останува само она последното нешто во себе, за себе во главата и продолжува така на тој начин.